Добра вечер, почитувани гледачи, 17:10, ново издание на емисијата Ваш термин. Со вас сум јас, како ваш домаќин, Виолета Петровска-Перич, и како и секоја емисија, впрочем, и денеска ќе доставиме корисни информации кога станува збор за проблемите со вашето здравје. Тема на денешнава емисија одлучивме да биде болката во долниот дел на грбот, или така наречено на англиско говорно подрачје, low back pain, или кај нас позната како болка во половината. Се разбира дека за оваа тема имаме и одреден доктор, гостин во студиото, а тоа е доктор Бранко Блажевски, кој што е специјалист неврохирург, доктор на медицински науки со докторска дисертација од областта на дискус хернија во пределот на половината. Доктор Блажевски во последниве години интензивно се занимава со проучување на причините за болките во половината, и со минимално инвазивните методи на лекување на овие заболувања на рбетот, впрочем, и ги третира овие проблеми и успешно ги лекува. Меѓутоа, пред да го поздравам доктор Блажевски, кој што е веќе со мене во студиото, предлагам од режија да го пуштат прилогот кој што ќе биде подготвен токму на оваа тема, потоа се враќаме во студиото. Во современата медицинска литература стои дека 80% од целокупното население на една држава најмалку еднаш во својот живот искусило лумбаго. Таа бројка забрзано се доближува до 90%, а нема да биде чудно и понатаму да се зголемува. Сознанијата кои произлегуваат од истражувањата и кои се применуваат кај десетици пациенти, кај кои има значајно подобрување, дури излекување. Трошоците на современите држави за лекување лумбаго се движат во милиарди евра. Што е тоа лумбаго, кои се главните карактеристики и што ја предизвикува болката, се прашања кои што ги мачат многу луѓе кои што се соочуваат со овој проблем. Под лумбаго се подразбира болка во долниот дел од грбот, која варира во интензитет од средно силна до неиздржлива, која се јавува во половината. Се шири како појас или е локализирана во една точка, но никогаш не се простира по должината на ногата. Заради интензитетот на болката и оптоварувањето на околната мускулатура на рбетот, болката може да се протега само во мал дел од задникот, но никако по должината на ногата. Нема радикуларна болка или така наречен ишиас. Ова се потврдува со магнетна резонанца на тој дел од рбетот, каде што се покажува дека дискусите се во нормалните граници, значи нема дискус хернија. Природата на болеста е хронична и се јавува во периоди, со тоа што секој нареден напад е се посилен и потешко комплетно се повлекува. Таа болка силно влијае на работоспособноста на пациентот, како и на секојдневните активности, и сигурно води кон депресија. Сите досегашни конзервативни методи покажуваат слаби резултати, а хирушките третмани се многу крвави и многу скапи. Болката ја предизвикува погрешното држање на телото и се разбира начинот на живот. Со долготрајно седење и недостигот физичка активност, ако ја разгледаме внимателно анатомската градба на тој дел од рбетот, може да заклучиме дека само една структура на рбетот во овој регион може да предизвика така силна болка. Тоа е зглобот помеѓу два пршени, така наречениот интервертебрален зглоб, кој е парен, што значи го има и лево и десно од средната линија. Се работи за состојба која не е предизвикана од повреда, од травма на рбетот и околните ткива. Се работи за мал зглоб кој е обилно снабден со нервни влакна и кој има помош од неколку мали мускулчиња, кои се припоени тука и немаат сила да го спречат прекумериното движење во зглобот. Оној момент кога движењата во зглобот ќе станат премногу големи, за да истиот не може да ги издржи без самиот да се оштети, тогаш доаѓа помош од околниот огромен мускулен столб кој го исправува рбетот, кој се вкочанува, влегува во константен спазам, за да го спречи понатамошното движење на целиот рбетен столб и на тој мал зглоб. Резултатот од ова искривување на рбетот на една или друга страна. Во случаите каде што има строго локализирана болка во една точка, обично со најак интензитет според визуелната аналогна скала, се работи за така наречен лумбар фацет синдром. Во овој назив најсоодветно е објаснато дека болката доаѓа од зглобот меѓу пршлените. Ева,
од прилогот можевте накусо да се информирате за овој проблем или болките во половината, а ние со денешниот мој соговорник, како што напоменав и на почетокот, доктор Бранко Блажевски, кој што е специјалист неврохирург, ќе кажеме многу повеќе за оваа проблематика и за причините, а исто така за оние методи кои што доктор Бранко Блажевски ги применува во својот третман на овој проблем. Доктор Блажевски, ви благодарам еве што одвоивте време да бидете дел од ваш термин и ви посакувам добри ден за прв пат во ваш термин и ТВ Сонце. Ви благодарам за поканата. Јас ви посакувам вам добра вечер и добра вечер на вашите гледачи. Ќе се обидам во овој временски период да објасним една прилично интригантна тема, едно заболување која, ево сега имаме малце во мода се заболување што имат епидемиски размери, значи се работи за заболување кое исто така има епидемиски размери, а може би пандемиски размери. Значи тоа е болка во долниот дел на грбот, тоа е преводот од англиското термин кој од англискиот термин кој гласи low back pain. Или болка во половината, а ние во понатомашен разговор ќе користиме изразот лумбаго, кој е одомаќенет кај нашиот народ и во основа ги насочува пациентите за што се работи. Во податоците во 2011 година, кога јас го правив свој докторат од оваа област, така. Во медицинска литература беше наведено дека дури 78% од популацијата на една држава барем еднаш во својот живот искусил болка во половината, значи лумбаго. Значи барем еднаш имал. Меѓутоа ми се чини дека во мојата пракси следејќи новите овај објавени трудови тој број драстично се зголемува, па може се приближува до 85% од една популација искусила болка во половината, значи имала лумбаго. Се работи за овај заболување која е за кое се поврзани екстремно големи трошоци за лекување, вклучувајќи значи отсуството на работа, значи полетувањата, долготрајното лечење, користењето на големи количини на аналгетици и на крајот на краиштата слабите успеси во лекувањето. Значи се работи за една хронична болест која се јавува во интервали и карактеристично е да секој наредно појавување има се посилни симптоми, посилни болки и многу потешко се повлекува и остава една врста на онеспособување, англиски има еден израз што се вика disability, на пациентите што само по себе го прави прилично неугодно и исцрпувачко за самиот пациент. Така. Ива, ние додека говориме нели и додека објаснуваме впрочем што представува лумбагото, може да одржи и да пуштат првата фотографија која што на некој начин ќе го представи преку нели преку слика она што ќе говориме. Од каде толкова заинтересираност да го проучувате ова заболување и да го изнајдете решението за третман? Па јас, како што напоменавте во почетокот, значи јас имам докторска дисертација од дискус хернијата во оваа област. Дискус хернијата и лумбагото се случуваат во ист регион на рбетот, така. Меѓутоа се тотално различни болести. Иако кај нас има една навика тие да се фузират во еден израз со лумбо и шиалгија или болка во половината заедно со ишијас, значи тоа мора да се одвои, тоа се тотално две различни заболувања. Она што мене ме натера да се бавам со проучување, тоа што јас влегов во таа статистика од тие 70% заболени, значи имав три напади на лумбаго. Првиот беше прилично лесен, вториот потежок и третиот беше катастрофален. Бев, значи, закован за кревет два дена со исклучително силни болки, ако ја земете таа скала на болки, 10 е неиздржлива болка, значи јас бев во таа група. И имајќи предвид дека јас се бавам со таа проблематика, имам прочитано значи голем број на трудови, многу литература, пациенти сум видел со слични заболувања, меѓутоа придржувајќи се кон
препораките за лекување на тоа заболување, видов дека ситуацијата не се поправа, него напротив се влошува. Mm-hmm. И тоа ме поттикна како скептик, так. По убедување сум скептик, да почнам нешто да истражам, затоа што вие не сте само работно онеспособени, значи не може да одите на работа со оние што има физичка работа што креват, тоа е за нив, значи завршеток на так, на најната работоспособност, него вие не можете да ги извршувате ни основните овај човечки потреби. Mm-hmm. Јас бе 2 дена закован за кревет, не јадев и не пиев само за да не одам до ВЦ, затоа што не можете нити да седнете, нити да се исправите, так. А и во креветот не можеш да свртите. И јас мислев дека там, помислив дека ова нешто не е во ред. Јас се придржувам кон тие норми и реков ова ќе мора нешто да се прави затоа што вака не може да се живе. Јас сепак првиот напад беше на 45-6 години, од 45 години вие да бидите со так. Толку големо онеспособување ве носи, значи вториот степен од ова заболување е депресија. Затоа што вие нема друго што да правите, освен веднаш кога ќе станете ненаспан заради болките, вие одма почнувате да се занимавате исклучиво само со тоа. Так. И затоа почнав тоа да го проучувам. И сите тие методи што, ево јас така ќе кажам, нескромно ги објавив, дека се лично мои и се уште не се промовирани во светот, јас ги испробав на себе. Так. И видов дека тоа функционира и функционира кај моите пациенти и сега сакам тоа да го пообјаснам и се разбер понатаму и клинички ќе го докажеме. Так, да објасниме всушност како што представува овој проблем, а и како може да се третира, се разбира за да се излекува. Ајде, кога веќе започнавме да ги објасниме оние главни карактеристики на ова заболување, вие во едно медицинско списание за популаризација на медицината излеговте, како што велите и самиот, со смело тврдење дека ја знаете причината и изворот на болката. Впрочем, да. Тоа е таа болка, народски кажано, кој ќе кажа некој, ми се фати половината. Видете, тој термин, тој пежоративен термин е страшно точен. Так. Значи, кога ќе рече некој е фатен во половината, тој е навистина фатен и сега ќе објасниме како тоа изгледа. Так. Е, сега може и втората фотографија да ја прикажа тоа. Значи, пациентите, значи, во овој случај зборуваме за болки во половината кои немат никаква врска со повреда, со травма, него настануваат спонтано. И сите досегашни препораки за лекување и сите досегашни третмани и насоки во лекувањето се апсолутно погрешни. Тоа е моје мислење и јас тоа го искусив врз себе. Значи, споменав ни се. Ми се чини дека се уште во светот, значи тоа видов јас и во странство и таму го презентирав, пред месец дена го презентирав и во Загреб, во една приватна болница каде што се школував, каде што работа стварно на вистина големи мајстори од спиналната хирургија и беа изненадени. Значи се уште се трага по причина за болката, од каде доаѓа болката, како настанува болката, тука може да нагаѓаме, најверојатно. Значи, модерниот начин на живот, многу седење, прекумерна телесна тежина, слаба физичка активност, лоша исхрана, сето тоа влијае да дојди до слабење на врзивното ткиво, на преголемо оптоварување на орбетот. И сето тоа води, значи, до појава на болка. Е, од каде доаѓа болката? То согледување од каде доаѓа болката може да се усмери и лекот на неја. Јас тоа го во еден период од 6 месеци, интензивно истражување и применување врз себе, дојдов до тој податок. И за гледачите сега ќе објасниме тој анатомски сегмент од кај поаѓа болката, меѓутоа претходно да им објаснам како изгледа таа симптоматологија, мада многу ми не знаат. Значи, ова е модел на рбетот во тој долниот дел, значи кај половината, составен така. Од 5 пршлени. Ова е централниот тој дел. Лево и десно од овој централен ден, од овие коски, се наоѓаат два огромни мускулни столба, кои се протегат, значи и од едната и од другата страна, тие се протегат скроз до овој вратот, до првиот вратен пршлен и долу се припојуваат на делот овај тратичната коска. Тие два мускулни столба се одговорни за држењето, за исправувањето на рбетот, да го држа во исправена состојба. Така. Едно од симптомите
при ова заболување секако е болката која се јавува во овој предел, значи може да биде еднострана, може да биде како појас. Меѓутоа, доста карактеристичен знак е да мускулатурата која на едната страна е обично во, ние викаме спазм, значи тоа е, значи се чврсти мускулите, стегнати. Така. И таа страна е подигната околу пола до 1 сантиметар над оваа другата. Искривувањето на рбетот оди баш на таа страна и овде ќе може да види, да се примети дека тој дел од карлицата е подигнат и пациентот е искривен. Тоа се два знака кои се доста карактеристични за ова заболување. И сега она што мене ми интригираше во прво време е, и го заклучив на основа на своите истражувања, дека сите методи се усмерени, насочени се кон релаксација, кон опуштање на овој мускул од болната страна, така, со цел да се елиминира болката. Така. Тоа е апсолутно невозможно. Значи, тоа е апсолутно погрешен пристап, затоа што овај се работи за рефлексен лак, кој поаѓа од местото на болката, ќе го објасниме, доаѓа во рбетниот мозок, се враќа до мускулот и тој мускул всушност прави подкрепа, го крепи, го држи, го фиксира овој дел од рбетот, повеќе да не се движи, го блокира. Зошто? Затоа што болката доаѓа од таму. И е уште еднаш да објаснам. Значи, добро, болката, може... ево, по камерата, значи болката во задната страна, пршлените меѓу себе, покрај големиот број на ленти, ние викам легаменти, покрај мускулните маси кои доаѓаат и од едната и од другата страна, меѓу себе се поврзани со два зглобови, од левата и од десната страна, или еден парен зглоб. Ево, тие може да се видат вака. Значи, тој е едниот и другиот зглоб. Ево, уште еден. Тие зглобови се единствените анатомски структури кои се способни да предизвика така болка. Се... Ајде само уште еднаш, бидејќи претходно ми се чини дека не го фокусираше, мислам не беше дадена, значи, таа камера. Ево, тоа е. Добро. Значи, ево го ова плавото, значи тоа е едниот зглоб. Добро. Од левата страна и ево го другиот зглоб од десната страна. Сега во зависност од тоа од која страна е проблемот, од таму се ова и болката? Да. Таа може да биде како пояс, меѓутоа најчесто е болна повеќе едната страна. И кој ќе се спореди, кој ќе се праша пациентот, и кажува дека го боли како појас половината, меѓутоа повеќе го боли од едната страна. И обично на таа страна, мускулниот столб кој го подига и го држи тој дел од рбетот, е малце подигнат, тој се наоѓа во спазам, е, значи, вкочан е таму мускулот. Значи, тој зглоб кој се наоѓа помеѓу двата пршлени, тој е единствено силно инервиран од еден нерв, и тој учествува во тој рефлексен лак. Так. Значи, сите процедури што се превземаат за да се опушти мускулот се апсолутно погрешни. Прво, тоа е невозможно, пошто се работи за подсвесен рефлексен одбранен механизам, кој го штити рбетот од понатамошни движења, односно го штити зглобот да не продолжи да се движи повеќе од својот капацитет, од својот ранг, затоа што ќе дојде до штетување на зглобот, кој е исклучително важен за стабилноста на рбетот. Така да, методите кои се смерени, уште еднаш повторувам, за да се релаксира мускул, се апсолутно неуспешни и ти обично втори ден прекинуваат. Тоа, значи, исто се случи со мене, а болката продолжува. Значи, сите методи, постои една друга метода, значи, ако веќе зборуваме сега што би можели ние да правиме или како на што се... Добро, тука ќе ве прекинам, бидејќи обично кога се случува ваков проблем, секогаш ве испраќаат на физикална терапија. Тоа впрочем е тоа, така само е, да се смират симптомите. Значи, прво, прво што е најважно, значи, и што е голем проблем, кај не, значи, за ниено лекување, за ниено болест не постои алгоритм. Така. Значи, правила на наследење како треба болеста прво да се прегледа пациентот, да се диагностифицира, да се докаже, па после ќе одиме на методи на лечење. Така. Значи, пошто ова све измешано тука со и шиасот, се прават стратешки грешки. Значи, пациентите одма се пушта на физикална терапија, при тоа да не е направена магнетна резонанција која представува златен стандард. Така. Значи... И тука се лекува нешто. Така. Никој не знае што. Кога ќе видиме дека не оди добро терапијата, тогаш се
овај се менува терапијата и се дознава дали се работи за лумбаго или се работи за ишијас. Тие се сосема две различни работи. Постои еден момент кој доведува до многу овај до една забуна која заведува. Значи пациентите кои имаат лумбаго, значи без ишијас, тоа значи нема зрачење на болка по должината на ногата. Тие имаат болка во половината, дали од едната, дали и од другата страна како појас, и се жалат на болка во долниот дел, значи на задникот, некаде и тука таа прекинува. Значи тоа не е болка, тоа е за колегите еден совет мој, значи тоа не е болка од надразнетиот нерв, значи тоа не е ишијас. Таму, на тој дел, болката доаѓа од припојот, значи овај мускулен столб се припаја некаде така долу. Кога тој е во спазм, значи кога е тој вкочанет, на местото кај што се припаја, има болка. И тука е забуната. Значи, лумбагото се карактеризира покрај со болка локално, на местото на болката, и нешто подолу, значи на таа тратичната коска, болка во средината или во долниот дел на задникот. Меѓутоа, тоа не е знак за дискус хернија. Значи, мора се направи магнет резонанс и да се расчисти. Доколку нема лизгање на прашлените, викаме спондилолистеза, доколку нема, некој пат и јас сум се изненадил во лошата проценка, доколку нема метастази на нив, кај по старите пациенти, доколку нема скршеници, доколку нема дискус хернија, значи се работи само за болка во половината, го се диагностифицира како лумбаго и тогаш се почнува со лечење. Е, тој метод на лечење, јас го имам овај направено и за сега го применувам успешно. Ќе видиме сега дали ќе се сложат и другите со тоа, меѓутоа за сега овој мене имам голем успех и сум радосен затоа што сакам да ги видам пациентите без болка. Знам како изгледа се од другата страна. Значи вашиот совет до нашите гледачи еве оние кои што не следат, значи кога веќе ќе почувствуваат ваков проблем, да не одат веднаш на физикална терапија, туку да го направат оно испитување за кое што потенцирате, значи магнетна резонанца. Значи мора не снимка, туку магнетна резонанца. Мора докторот тоа да го, значи матичниот доктор, ако го испрати на специјалист, значи мора да се комплетира. Не можете вие да лечите нешто, а не знаете што. Така. Значи мора да се дијагностицира. Дали се работи за лумбаго или шијалгија? Не може да биде едно и друго. Така. Мора да се нешто не постои. Може да напишете пациентот има и лумбаго, меѓуте има и дискус хернија. Али лумбо и шијалгија како израз измислен само во Македонија. Никаде во ниједна литература не постои такво значи, нешто. Не може да се микстура, каже така, да, чадор под кој се ќе соберите, се што ве боли од половината надолу ќе напишете лумбо и шијалгија, па сега снајдувајте се. Кои се сегашниве насоки и совети во лекувањето кои што ете вие ни ги кажавте? Или ги модифицирате и ги практикувате? Значи, јас овај современите сега или досегашните сваќања за лекувањето беа насочени, како што кажав, кон релаксација на мускулатурата која е вкочанета. Значи, има спазм на мускулатурата и тоа не дава резултати, пошто мускулот не е извор на болка. Реков или може би ќе се смири на одреден период? Ќе се смири, меѓутоа, тој тешко ќе се смири, ќе оди, значи, со месеци. За тоа време пациентот е оноспособен и тој веќе влегува во хроницитет. Се на 12 недели веќе влегува во хроницитет. Следниот напад е уште посилен, затоа што за цело време на лекување не се запазуваат оние работи што ќе ги кажам јас, и вие го иритирате, го дразните зглобот и добивате следниот напад посилен. Значи, досегашните овај методи кои се користат за да се острани болката во тој дел, има една инвазивна метода. Значи, тоа може да се види на слайдот број 3, каде што со црните стрелки се е означен зглобот, а со плавите стрелки се означен еден нерв кој е стигнува до зглобот. Тоа е тој што ја пренесува болката од зглобот и тоа е тој што ги пренесува надразнувањето од медиаторите, од субстанците кои се ослободуваат како резултат на прекомерното движење на зглобот, повеќе од што може да издржи, и тој тоа го пренесува. За да се острани болката, не се оди да се острани причината, него се уништува нервот. Тоа се прави со радиофреквентна аблација, значи тоа е една метода каде што се гори нервот и пациентот 6 до 12 месеци е ослободен од болка. Тоа е многу погрешен пристап. Така. Затоа што болката е многу корисен симптом, значи тој
укажува дека нешто лошо се случува во организмот и мора се преземе нешто да се реши тој проблем. Ако вие немате болка, зглобот и понатаму страда. Так. Тој пропаѓа, имајте предвид дека тој не може да го издржи оптоварувањето, се пренесува на соседниот сегмент, обично на подолниот, па добивате болка од долниот сегмент. Од еден болен се имате два болни зглоба. Болката се зголемува за 12 месеци, пошто се работи за важен зглоб, организмот регенерира нов нерв кој мора да влезе во зглобот, значи тој не може да биде исклучен. И пациентот добива после 12 месеци нова болка, надоградена со болката од долниот сегмент. Значи тој е лош пристап кој ево, значи 6 до 12 месеци може да пациентите, поготово кај постарите, да им даде некое олеснување, меѓутоа на крајот кој ќе се сумира резултатот ќе биде многу лош, од еден ќе имате два болни сегменти. Оперативните методи се пременуваат оној момент кога не знаете од каде доаѓа болката, тој тело се стабилизира, се стават значи навртки, завртки, се стават метални прачки, тоа се мултилантни, тешки операции со многу компликации и екстремно скапи. И сега, она што јас го применувам како тераписка метода, ја се поделим во два дела. Так. Првиот е дел, ние мораме да го смириме с глобот. Вториот дел, од кога ќе го смириме с глобот, одиме понатаму да го поддржиме с глобот, да не му дозволиме, па да се врати во состојбата, во која бил предходно, да не прави движења кои се надвор од неговите можности. Што се несов до првиот дел за смирувањето на зглобот, тоа обично со стандардните методи не може да се постигне. Значи одите вие недела, две, три на терапија, меѓутоа болката нема се изгуби. И првата препорака која е напишана во меѓународните протоколи пише дека треба се мирува. Тоа е апсолутна катастрофа. И јас мирував два дена, мислам, тоа е страшно. И јас станав да вежбам. Па што сака нека биде. Затоа што болката не се смирува, него се појачува, затоа што положбата на телото за време на лежењето продуцира уште поголема болка. Затоа, значи, јас применувам метода на смирување на зглобот. Е, како се врши таја? Значи, тоа е на безболна метода. Да, тоа е на безболна метода. Трае половина час, пациентот нема никаков дискомфорт, значи се одредува кој зглоб боли, тоа станува се како мала тајна, како јас го одредувам зглобот што боли, тој зглоб се пронаоѓа под компјутеризована томографија, значи тука имам тим од рентгенолог и рентген техничар кои ми помагаат да го најдам тој зглоб. Така. И во тој зглоб се влегува со многу танка игла, воден под компјутеризована томографија, затоа што мора, така, значи мора да се влези внатре точно, ево, во ова пукнатина со танката игла. Так. Значи во таа пукнатина од зглоба мора да се влези. Кога ќе се влези то и ќе се потврди на компјутеризована томографија, следи апликација на лекови за смирување на зглобот. Значи ние даваме, јас давам една мешавина од газ, значи висока концентрација на кислород и мала концентрација на озон, заедно 5 до 6 минути кога тоа ќе се ресорбира, во него се става кортикостероид. Али сакам да бидам јасен, значи се дава кортикостероид локално само во зглобот. Количината е екстремно мала, повеќе од помалку 0,1 милилитар. Значи не даваме системски во цел организам кортикостероид, да направиме штета на останатите органи, значи само се става само во зглобот, во зглобната пукнатина. Тоа е, реков, мала количина. После тоа, или предходно се става малце аналгетик и на пациентот, тој е диагностичкиот анестетик, пардон, диагностичкиот дел. Значи, веднаш кој ќе се стави, јас вршам притисок врз него и го прашам, дали те боли? Не. Окей. Значи, тоа е зглобот шо боли и сега одиме него да го третирам со тие накнени два лека. Процедурата трае, реков, околу поромина час. Чим се влези внатре, вие на слайдот пациентите може да видат како иглата, така, која е вертикална, тоа е број 3, да, да, на слайдот број 3, значи иглата како вертикално е под компјутеризована, под контрола од компјутеризована томографија внатре во зглобната пукнатина. Пациентот станува за половина час и оди дома. Се разбира после тоа одма го прашам, тој нема никаква болка затоа што примил локален анестетик. И сега тоа е методот на смирување на зглобот. Еден ден обично гостам пациентот да се одмори, пошто тука има 2 до 3 боцкања, некои се плашливи, некои се клаустрофобични, и сакам да гостам малце да се одмори. Так.
Вториот ден, после таа интервенција, тој доаѓа кај мене и јас му ја објаснувам вториот дел од методата, а тоа е подкрепа сега на зглобот. Ако сме го смириле зглобот, значи ние правиме моментално смирување на зглобот, не чекаме тоа да се случи една, две или три недели. Значи тој веднаш после тоа нема болка. Тој период на немање болка не трае повеќе од 5 до 6 дена. Толку траи и дејството на тие лекови. И сега во тие 5 до 6 дена вие мора да му објасните него како тој ќе го подкрепува зглобо, значи ќе му поможи на зглобо да не го иритира, да не го мачи пак, затоа што за 7 денот пак ќе дојде истата болка. Е, тоа е она што го имам јас измислено и пробано врз себе и функционира. Вие можете да ме видите дека јас можам да се свиткам, да се испанам без никаков проблем. Так. Пред два дена не внимавав, значи мора да внимавате, мора да го научите пациента на тие работи. Не внимавав, добив болка, меѓутоа таа остранив за 2 сати, затоа што го знам механизмот на настанување на болката. Пациентот ги добива тие напатствија и она што е битно, не само што тој ја губи болката, повеќе од 90%, тој може и понатаму да се врати на своето работно место, меѓутоа за цело време тој мора да ги применува сите методи. Некојаш не може да влијае, не може толку многу да внимава на тоа што ќе го работи, меѓутоа може со брза корекција тоа да го отстрани, да не дојди пак во ситуација да добие таква силна болка. Една од најважните работи овде што ево само ќе ги напоменам, иако останува тоа како деловна тајна на моето овај истражување, е една овај заблуда која владее во светот, која се нарекува, значи, за да немате болки во половината, вие мора да имате, така наречено англиски, lumbar support, значи, подршка во слабината. Како се врши таа подршка во слабината? Ево, сега ќе му објаснам на гледачите и тоа ќе ви кажам, и сакам да ја напоменам дека тоа е овај, многу голема заблуда. Так. Јас, ево, на едно од раскрсниците во Скопје најдов еден интересен овај, овај, како да кажам, дел, апарат, ево, кој према ова, е, кој е овај оквалификуван како помагало. Кога возите да го ставите ова е, зад себе? Значи, да, ова е одмагало, не е помагало. Ова е причина за појавувањето на ломбаго. Зошто? Значи, ево, сега ќе ви кажам зошто. Значи, ево ви перничина, ќе ги тргнам овде. Значи, сите модерни столици се направени по тој принцип да овде има кривина и ова кривина влегува во кривината, ево овде, во оваа кривина што има во слабината. За да таја кривина се одржи, тоа е апсолутно непотребно. Затоа што кривината во слабината, во тој слабинскиот дел, по дефиниција таа ќе се одржува до крајот на животот. Не само што ќе се одржува, него и ќе се зголемува. Зошто? Затоа што има два мускули, едниот е лепезастиот мускул на грбот, кој за време на како он минува времето, тој се повеќе губи од својата еластицитет и се скратува и во тоа скратување го витка организмот, значи го витка телото према позади. Значи вие имате лумбална подршка по дефиниција. Сега ако имате малце стомак како мене, уште повеќе имате лумбална подршка. Жените за време на бременост имат лумбална подршка. А постои уште еден мускул внатре, длабоко, кој е врзан за последните 3 до 4 пршлени од овој дел и е врзан за ногата. Во моментот кога ќе исправите ногата, ќе добивате ново свиткување, нова лумбална подршка која ќе ви донеси во болка. Значи ова не е помагало, ова е одмагало, но може да биде помагало. Како? Ако се стави однапред. Така. Тоа е ево едно наговестување, затоа што во препораките за лекување на лумбагото стои да се направи лумбална подршка, значи сите да користите вакви столици, но во, при што, значи рбетот се движи во напред по кривината, но во исто време ви кажува да правите зајакнување на стомачните мускули кои се напред, зошто? За да ги држат органите на кои се наоѓа во стомачната шуплина, за да биде овде да има чврста, чврста потпора, за да може тие да го туркат, ева кој е ова рбето, да го туркат наназад. И са видите, имате два процеси кои се спротивни. Едниот ја тера, го тера рбето напред, едниот го тера назад. И тоа го објаснував во Германија кај колегите.
Никако не логично. Еден од нив е вишок. Кој е вишок? Реко са, во овој момент не можам да ви кажам, затоа што веројатно тоа ќе го искористите вие за понатомошен работа, ние ќе направиме на заеднички проект. И она што сакам да го напоменам, значи единствено во македонската медицина, ако некоја се пиши некоја книга за овој некој како да кажем хумористични препораки во лечењето е пациентите да лежат на подот, на тврда основа. Да, тоа сакам да прашам, бидејќи во последно време многу е актуелно со оние нели анатомски душеци на душеци. Дали се препорачува тоа или пак многумина велат кога ќе легнеме на рамно, болките исчезнуваат. Што е правилно? Што треба практично да употребуваат? Орбитниот столб има 4 големи кривини. Значи има вратна, грбна, има слабинска и долу кај тартичната коска. Не викаме сакрумот. Тие се, во најголемата кривина се наоѓа измеѓу слабинскиот и тој тартичниот дел. И са јас не можам да разберам што е целта на тоа легнување на некои ваѓат врати од ВЦ-а, па спијат на нив, некои лежат на паркет без никаква подлога. Која е целта на тоа? Да се издравни работот? Тој мора да има кривини. Ако нема кривини, ќе биде лошо. И тие во една мазохистичка атмосфера лежат со месеци, добиват набинатини на мускулите, ние ги викаме декубитуси. Така, значи за тоа вопшто не е правилно. Не знам што сака да направат. Тоа не е страшно кога ви го препорачува надри лекар. Тој слушнал некади и сега кажува нешто да земе некој дина, ќе му даст 200-300 денари и готово. Меѓутоа, тоа да ви каже медицинско лице, тоа е апсолутна катастрофа. Во денешно време, каде што имате толку современи душеци, толку добри душеци, вие да лежите на паркет за да ви помини половината, е апсолутна глупост. Значи, да не бидам... никако да не го практикуваат тоа. Мислам, тоа е катастрофа. Проблемот е само значи, во држањето на телото. Ние, јас на сите пациенти им ги објаснувам, се работи за 5 положби на телото, кои апсолутно во после тој третман, ќе им ја намали молката до 20%, чак дури ќе исчезни. Во прилог на ова што ви го зборував за лумбалната поддршка, за таа кривината, ќе го видат пациентите последниот слайд. Да, четвртиот слайд, да, може убаво да се види на слайд. Каде што се гледа дека имате различни видови на седишта, поготово во колите. Имате некои кои се толку многу искривени, дури со додатни перничина, што представува катастрофа. Тоа се во комерцијалните коли. Но гледајте сега каква е разликата во тркачките коли. Ниједна тркачка кола нема такво седиште, него напротив има школкасто. Тоа е позицијата која треба да го зазема телото за време на седењето, за време на дневните активности или просто речено, значи колената треба да бидат поблиску до брадата. Така. Значи седиштата кои што се лево со црвено, тие се не функционални, имате перниче кое што е тркачкото десното црното, гледате, тоа е школкасто. Јас тоа го предвидев уште да не бидам сега некој голем пророк, значи јас тоа го предвидов пред 4-5 години и ми се чини дека првпат почнува Мазда да ги сврла тие седиште од своите коли, затоа што тие се причина за појавувањето на болка во половината. Она што го објаснувавте, што така го турка напред. Доктор Блажевски, немаме уште многу време. Би сакала само уште две прашања да ви поставам. Кажавте дека аплицирате инекција, нели? Да. Дали додека стават инекцијата, вие гледате или како се одвива, да? Не, тоа се гледа под компјутер, тоа се многу мали дози, значи, затоа што вие немате... Додека вие ја аплицирате инекцијата, гледате точно каде треба да... Прво, ние влегуваме... Да знаат гледачите ние, како значи, се одвива. Влегуваме, тоа е многу танка игла. Некои, ако се посетливи, добиат локална анестезија само на кожата. Сето другото е долу безболно. Така. Значи се боцка, се стигну до зглобот и се прави корекција. Еднаш, два пати, три пати да се влези точно во пукнатината на зглобот. Добро. Значи само во зглобот, пукнатината и капсулата, тоа е многу мала, значи многу мал простор, меѓутоа и тоа е значен, значи да се стават тие два медикаменти и после тоа пациентот станува и си оди и одма во моментот кога ќе стане тој се осеќа поинаку затоа што добива и локален анестетик, значи е обезболен тој дел ден, значи, тој спие веднаш, мирно, веднаш болката се смирува. Така, тој спие мирно, релаксиране и веќе наредниот ден може да се шета и после ми доаѓа, значи да му кажам како сега зглобот кој
во тие 7 дена комплетно ќе се смири, толку делува и тие та микстура од гасови и толку делува и кортикостероидот. И сега треба да му поможеме на зглобота, затоа што ништо нема да направиме. За 7 дена пак ќе дојдете со посилна болка. Какви се досега резултатите од овие методи кои ги практикувате и, и колку практично веќе овде во нашава земја го применувате? Јас тоа го применувам, ето, значи, кој го прати мојот Facebook профил, имав не се едно младо момче, наш македонец, кој работи во Сомалија, кој беше дојден во акутна фаза, иначе во современите протоколи вика во акутна фаза да не се гиба, пациентот да лежи 2 недели. Тоа е, мислам, апсолутна глупост. Тој немаше ни многу време, мораше за 10 дена да се врати назад. А не можеше да се врати? Не, мислам, тој беше со степен на болка 10-ка, комплетно искривен. Во петок го боцина, в саботата одмараше, неделата се бале, можеше трча по скали, во понеделникот дојде со болка двојка, тројка, значи од 10-ка. Уште 4 третмани кои не се сега во боцкање с глобо, него се боцка само мускулатурата, тој се врате во Сомалија, се јави од таму. Добар сум, работам све, никаков проблем немам. Значи, неговото лумбаго се смири за 1,5 ден во акутна фаза. Значи, во акутна фаза никој никаде во светот тоа не го прави. Единствено, значи, го правам јас. Затоа што сум го пробал врз себе и пациентот за 2 дена, значи ден и пол, тој веќе беше способен да извршува своите животни активности, нешто да подработува, уште мала болка со 2 други третмани. Така. Значи тој беше тотално обезболен и сега се ме во консултација ги знае сите трикови како да го подкрепи зглобот. Значи, потоа следува и нешто друго што плус им кажувате. Да, тоа му го кажам, тоа е мој откритие, сега не можам ова така, јавно да го кажам. Тоа е сепак некоја деловна тајна. Тоа се некои, предпоставам, вежби кои што треба не да ги вежби, практикуват. Не се вежби, тоа е на телото. Како, како треба делото? Да се... Например, ево, да седи, да... Да, голема грешка е, е ова, значи да се подпирате и да седите вака на каучот, тоа е апсолутна катастрофа. Така, значи, кои значи, што под лабоко да се седи и главното правило е колената да биде поблиску до брадата. Значи, да бидите во таја, викаме, кифотична положба, а не лордотична. Тоа е та лордотична положба, каде што се вие свиткани ме према позади. Еде еден совет за вашите гледачи, значи, седиштето во вашата кола мора да биде близко до 90 степени. Така. За да не смеете, значи, да се подпирате вака, вака да возите, вака да седите на каучот, затоа што за брзо време ќе се јавите кај мене по телефон и ќе дојдете на третман. Добро. Тука некаде ќе мора да завршиме толку времето нели предвидено за оваа емисија. Меѓутоа, договоривме нели понатаму да направиме една емисија за дискус хернијата. Предпоставам дека имате исто така некоја метода. Да, имаме нова са метода. Добро. Значи, покрај тоа што остававме, што оставав овај во внатре во интервертебралниот диск, мешавини од гасови, значи кислород со озон, сега почнуваме со претходно одиме со третман со ласер, значи се прави PLDD, тоа е перкутана ласерска диск декомпресија, за да може да се избегни, значи класичната операција. Така. Секаде во светот сега се гледа што помалку да се да се избегнуваат да се избегнуваат оперативни, затоа што тука се жртуваат голем дел од структурите, него се користат природните отвори на организмот и да низ да нив да влезите, а да обавите работата и сето тоа да биде, пазете, во локална анестезија. Так. За да пациентот биде... после 2 сати да се замени дома како ништо да не било. Тоа во наредната емисија. Добро е што еве, да, што еве сте ги, пак како да кажам, уште... проучиле овие методи што ги применувате. Така, имаме уште две методи ќе промовираме, комплетно нови, една е америчка операција на стеснување на каналот на, на рбетниот канал и четвртата која е посебно ветувачка и јас на која полагам голема надеж, тоа е пресадување, аплицирање на матични клетки во дисковите, онома каде што се дисковите дегенерирани или остарени или распаднати, затоа што тие промени за жал многу се јавуваат кај младите особи и што е прилично загрижувачки. Јас имам еден пациент од 17 години кој е во прилично веќе 3 дискуси потполно не постојат, а не знаеме причината за тоа. Так, затоа тоа се одам јас малце на усовршување и тоа ќе почнеме и тоа да го правиме со цел да можеме да
имитираме дел од природата и да им помогнеме. Колку ќе успееме, ќе видиме. Така е. Ние затоа ја правиме ова емисија, еве да знаат гледачите дека постои некоја таква можност да може да го решат проблемот преку неинвазивни методи, како што кажавме, без оперативен зафат. Ви благодарам за денес и за денешната емисија. Секако во некое следно издание ќе го представиме и нели методот за третирање на дискус хернија. Ви благодарам уште еднаш. Ви благодарам што ме повикавте. Се надевам дека вашите гледачи ќе има некоја корист од сето ова. Така. Почитувани гледачи, тука ќе ве поздравам јас вас за денес. Секако ако сака некој нели да стапи во контакт со доктор Бранко, се разбира ќе може веќе од утре да го добие неговиот телефон кај нашата секретарка и секако да се сретне со него, да поразговараат и нели доктор Бранко ќе види дали ќе може да го истретира на проблем кој што го имат. Тука ќе ве поздравам и јас, ќе ви посакам убав и пријатен остаток од денот. Имајте добро здравје и грижите се за своето здравје. Ние повторно се гледаме за 7 дена во исто време.